Morgan Freeman, Angelina Jolie, Jackie Chan, Michael Jordan, Яс, ти. Сите сме волонтери. Моето име е Атанас. А јас сум Тино. Не познавате по нашите представи од театар комедија. Но сега не сме тука да ве насмееме. Тука сме да ве подсетиме дека годината има 365 дена, а тоа се нови 365 шанси и можности да бидеш по-кул, по-влијателен, по-фраер. Да направиш нешто добро. Волонтирање во време на COVID пандемија е вистинска шанса да влезеш во историјата, да направиш разлика. И плюс ќе го лаваеш малку твоја телефон и твоето писи и ќе се разбистриш малку. А ќе помогнеш и за сите нас. Потребен си. Приклучи се денес. Волонтирај. Каде? Со кого? Со најголемите фраери и фраерки на Црвен крст. Волонтери и волонтерки. Волонтирај сега. Пријави се на skopje.mladi-redcross.org.mk или на Facebook на Црвен крст на град Скопје. Абе брат, знаеш ли како девојче сум запознал на вакцинален пункт од Црвен крст? Студира медицина, волонтира и ја срчнав, профи вози ролек. А ти што не возиш ролек? Ја ти трчам до неја.